Правните факултети даваат сѐ полоши правници кои немаат ниту правилна дикција и изговор, а камоли знаења за да бидат вистински практикувачи на правото. Ова е оценката на адвокатот и универзитетски професор Трајчо Витанов, кој има повеќегодишно искуство како професор на приватните и државните универзитети, но и соработка со младите правници. Ваков е примерот и со Академијата за судии и обвинители, за која вели дека е добро да постои, но со поинаков концепт. Па дури еве и момент да кажам дека и на правните факултети за студентите многу битно е да има пракса. Во Германија, кога се студира на правен факултет, таму имаме најмалку 2 години на пракса се, па продолжуваат на студиите. Комплетни се тогаш и студентите со знанијата. Не може студент кој што само со читање и помине на факултетот, а без пракса. Ние имаме правници кои што не може да напишат дури и молба. Витанов смета дека од една страна проблем се големиот број правни факултети во државата, но од друга страна лошите програми кои честопати не опфаќаат значајни предмети од правната наука, што од старт ги прави идните правници неподготвени со знаења потребни за добро обавување на професијата. Ако веќе не се познава доволно меѓународното казнено право и меѓународното казнено процесно право, со непознавањето на конвенциите, на договори помеѓу држави, кога е во прашање екстрадиција на лица кои што во најсовремениот криминал, сега кога има глобален транснационален криминал, така, организиран криминал, и ова најповеќе недостасува со знанијата на составот во Министерство за надворешни работи, па и во самото Министерство за правда, кога е во прашање за да се најде решение по конвенциите. Во Македонија има дваесетина правни факултети и годишно дипломираат стотици нови правници. Универзитетските професори велат дека освен поквалитетни студиски програми, мора да се работи и на квалитетен наставен кадар, затоа што во земјата има сѐ помалку квалитетни професори.